Во недостиг на работни места во нашата земја, младите лица се почесто избираат да работат во други држави, а нередко одлучуваат и да останат да живеат тамо. Иван Штериовски од СОС Детско село вели дека дополнително вработување потешко наоѓаат младите од социјален ризик. Од помалите можности за вработување, младите луѓе се насочуваат и кон миграција во други поразвиени држави. Од друга страна, на пазарот на трудот послабо се застапени младите лица во социјален ризик од повеќе категории, тука се младите од растени без родители, родителска грижа, родители кои што се жртви на семејно насилство, самохрани родители. Во насока на подобрување на вработливоста на младите, многу често невладините организации спроведуваат проекти. Ана Марија Стаменковска, магистер по биотехнички науки, која по 18 месеци како активен барател најде работа по обуките во Сдруженијето Институт за развој на заедницата, вели дека голем дел на младите не знаат и како да напишат биографија. Да напишеш вистинска биографија што ќе ти донесе вистинско работно место. Да се однесуваш на интервју онака како што приличи за твојот образовен профил и за работата која што ја бараш. Од Институтот за развој на заедницата потенцираат дека мора да се креираат нови инвентивни мерки за да се задржат младите во земјава. Поддржани со финансиска поддршка, младите да ги задржиме тука, нели, да се понуди соодветна работа. Исто така, мора да имаме и планирање при образованието. Имаме голем број на универзитети кои што се од областта на обществени науки, немаме од областта на машинство, електротехника и така натаму. Инаку преку проектот за екнување на младите преку нови можности на национално ниво 150 млади лица нашле работа. Повеќе од 80 биле практиканти, а над 90 посетиле стручни обуки и курсеви.